Пописот на населението во Албанија за единствената македонска партија во Албанија, МАЕИ, е нелегитимен и податоците за македонското малцинство кои ќе излезат од него ќе бидат нерелевантни. Ваквите реакции следуваат откако Албанија не го продолжи рокот за попис само за регионите Гора, Бело Брдо и Преспа, каде што голем дел од населението, поради бербата на јаболки во ресен, не успеа да влезе во пописната статистика. Според претседателот на партијата Васил Стериовски, на овој начин Бугарија директно се меша во попишувачкиот процес, а населението е под постојан притисок од страна на бугарските власти. Бугарскиот амбасадор почна да доаѓа во нашите региони, било во делот на Гора, на Голо Брдо, на Преспа, да ги убедува луѓето да се пишат Бугари. Сите што има аплицира за бугарски пасоши им се јавуваат бугарска амбасада дека мора да се пишат Бугари, во спротивно нема да земат бугарски пасош, а од една страна тие бугарски пасоши не се бесплатно, тоа се неколку илјади евра за едно семејство за еден таков пасош и постоеше реално тој притисок, после, нели, и познати беа во Македонија и јавни закани дека ќе се одземат и бугарските пасоши, тие што имаат, ако не се пишат како Бугари. Под притисок и без основни права животот го живеат и Македонците во Бугарија, а ОМО Илинден за бугарските власти важат за сепаратистичка и терористичка организација. И Македонците во Пиринскиот дел сме поробена Пиринска Македонија, ние сме како роби на Бугарите, без права на нашата основна духовна, православна и јазична слобода. Денеска во Штип во организација на Здружението Мирка Гинова се одржа семакедонска средба, на која беа изложени документи и фотографии од Македонци во Албанија, кои што од почетокот на 20-тиот век го истакнувале сопствениот национален идентитет.